работава на објавување на законите кои што се донесени во собранието, а не се подпишани од председателот на државата и по повторното прегласување нивно, е работа на обврска процедурална на собранието, волјата на мнозинството, односно на собранието како институција воопште и поставеността на парламентот како законодавен дом кој што е надлежен впрочем да доноси закони и да ги стави во живот тие закони што ги донесува, да ја продолжи процедурата на оживување на тие закони кои што се донесени. Јас кажав и претходно на брифингот дека имајќи и предвид сите околности сега кои што се однесуваат на процесот на референдумот, не би сакал сега собранието да се постави како кочничар или како институција која што ќе делува спротивно на оно што го изјавуваме дека сме предосредени на се на постапката за референдумот. Од како ќе заврши референдумот, ние ќе можеме да постапиме по сите овие прашања и да ја спроведеме волјата на мнозинството. Впрочем, тоа мнозинство е волја и на мнозинство на граѓани кои што не избра и не поставија овде за да ја извршуваме надлежноста, односно да го спроведеме суверенитетот на граѓаните, онако како што е пропишено со Уставот.